Дождливото време била причината зошто 20 дена била стопирана испораката на дрва за огрев до оние кои се на списокот за оваа намена во Штипскиот општински сојуз на пензионери, информира денеска за телевизија Стар потпретседателот на сојузот Коста Штериов. До сега имавме малку проблем околу падавините што ги имаме во текот на втората половина на јуни и почетокот на јули, каде што 20 дена воопшто нашите транспортери не можеа да влезат во македонски шуми за да носат дрва за нашите пензионери. Други пречки во испораката за сега нема, освен ако временските прилики не ја изменат динамиката. Како во претходната година, така и оваа година, 2018 година, се упишани вкупно 500 пензионери со вкупно број на потребни дрва 3000 кубика. До сега испоруката оде нормално, така до крајот на месец септември, спрема договорот што е напишано со Македонски шуми, мислам дека условите ќе бидат исполнети. Дневно за штипските пензионери, сојузот испорачува од 100 до 160 метри кубни дрва за огрев.